нова работна седница, прво издание на вестите во истата. Добро вечер, почитувани гледачи. Јас сум Милица Младенова. Вие ќе следите телевизија КТВ и оно што денеска го работеа новинарите. Започнуваме со една интересна семејна сторија. Имено, по 48 години од својот живот, Енвер Джушан од Турција, со потекло од Росоман, ја најде својата 60-годишна сестра Джулиза Идризи од Тетово, која воопшто не знаела дека има брат. Двајцата за прв пат се сретнаа денеска во целата приказна. Улогата на детектив самоиницијативно ја превзеде градоначалникот на Росоман Стојан Челазов. По 48 години од својот живот, Енвер Джушан од Турција со потекло од Росоман ја најде својата сестра, 60-годишната Джулиза Идризи, која живее во Тетово. И двајцата денеска се сретнаа во Росоман ни солзи, раскажувајќи си за животот и пропуштеното. А Росоман беше местото за радост, воздишки и солзи, бидејќи улогата на детектив во целата приказна ја превзема самоиницијативно градоначалникот на општината Стојан Челазов. Енвер и Джулиза се неизмерно благодарни на градоначалникот, а како започнала потрагата по сестрата на Енвер, раскажува турчинот од Јеникен со корени во Росоман. Само знаеме, оти имаме сестра да живе, ама жива ли е, не ли е, тоа не знам, само име знаеме, оти Гюлджан. Тоа е овде, кај светоште баш канзао Јеникен, пред 2-3 години, тога код него отиде, му занесе документи едни да праше да однаде, он овде мало распрашал, па мене ме звони с телефона, па речи, твоја сестра живее тамо, ама не знам декаде, каже, речи, може да е о гостива, може не е друго место, ама не си, адреса немам, речи. Така остана, неколку години помина па сеја, па имам моје обосна, своје, моје надајчни деца, па они дошли, документи што се, ја му и кажа ним, они му што се рака, по оне Насофовски, што е презиме, тоа мене ми го кажи ја, тога мене ми текне, ако е Насофовски, може да ја Росоман, може да е тама подпишана, тоа ми текне, па рика да идам да видам за Росоман, може да ме најдам, дојди, па башкан ми помогна, по он, све наради, све наради, па не занеси до таму до куќа, све е добро, а најди тоа ми е мило. Значи, емоциите ве совлада, а желбата излезе поголемо од се. А, како сега, се чувствуваш ли побогат што еве? За момент барем до тебе ја имаш твојата родена сестра. Како, кај ме гледаш, ем плачам, ем мило се, јани, не можам да кажам, тук су милен. Може ли таа сега да биде повод почесто да доаѓаш во Македонија? Сега тоа сакам, ема она да дојде, ема ја да идам, да се видим од сена, колку можем да се видиме, ако така би сакаме, ишала. Ни солзи за Катеве, Джулиза раскажува дека никогаш не знаела оти има браќа. Вели дека до вчера животот го минувала сама, а од денеска срцето е полно со љубов и браќа. Не сум спиела цела куќа. Кажи ми како беше, ете, првото чувство кога... Шок! Дојдоа на брата и ти кажа дека воопшто да. Ти се браќа. Шок! Мислим, така е... Усон ли сум? Кај сум, не знае. Колку години имаш ти? Ја 60 полнам сега, у мајки направим 61. Ти си со место на живење во Тетово. Никогаш ли досега никој не ти спомна дека ете имаш браќа надвор од Македонија? Не сум знала дека браќа имам. Така ми кажа, знаем дека бил женет, со таа жена немал деца, така знаем. Само јас сум, ама браќата не сум ги знаела. Сега ќе дозволи ли твојата фамилија да се гледа со браќата? Затем немам никој вишен. Само со нив си сега? Сега сум само со нив. Ни солзи и преградки го минува денот братот и сестрата, кои како во серијата Се за љубов, дојдоа до среќен крај. Нивниот татко на времето бил полицаец кој во тогашна Југославија работел на висока позиција. Се развел кога Джулиза имала само една година, а подоцна се оженил со мајка му на Енвер, која потекнува од Босна и од него била помлада 18 години. Росоман го напуштиле во 1950
1999 година. Полицајцот од Росоман во Турција почина на 75 години, но желбата да ја сретне својата керка ја понесе со себе. Сега јас ке ја гушкам и за него, ни рече Енвер, кој освен сестрата Джулиза има уште пет браќа со кои водат семеен бизнис во Измир и Јеникен. За да се намали малолетничкото предстапништво, родителите е потребно да посветат повеќе внимание за своите деца. Потребна е поголема комуникација на релација родител-деца. Од Локалниот совет за превенција велат дека зголемениот процент на малолетничко предстапништво во Велес е резултат на бројот на изречени казни во сообраќајот. Родителите да посветат повеќе внимание за своите деца. Отсуството на комуникација меѓу нив е главна причина за зголемување на малолетничкото престапништво во Велес, сметаат во Државниот совет за превенција. Најголем дел од казнетите малолетници потекнувале од комплетни семејства. Туку барем се пали на црвено светло да се постави прашањето каде се тука родителите, како се тоа дозволува. Во моето долгогодишно искуство, наскоро во последните години, посетирам дека оние некако одбегнува да земат одговорност и мојот апел, користам ова прилика од Велес, да апелирам до родителите, значи до сите родители во државата, вклучително и Велес, да посетат внимание на своите деца. Децата сакаат да контактираат своите, сакаат да ги осетат до нив, не сакаат да бидат еден до друг, него сакаат да бидат еден насперма друг. Од Локалниот совет за превенција велат дека зголемениот процент на малолетничко престапништво во Велес е резултат на бројот на изречени казни во сообраќајот. Тоа секое дете кое што ќе дојде во допир со законот се третира како дете сторител на некој од действијата. Заради тоа во Велес тој процент, како што истакна од секторот за внатрешни работи, се должи на оние акции за носење или неносење на кацига, каде што голем број на малолетни лица кои што учествуваат во сообраќајот без да поседуваат возачка дозвола или без носење на кацига беа евидентирани како сторители на прекршок во однос на сообраќајно правило. Инаку сметаме дека состојбата во Велес што не е алармантна, дека за разлика од минатите години дури има пат во делот на кривичните дела. Поради разликата во бројките и уверувањата на надлежните дека зголемениот процент на малолетништво е нереален, Државниот совет за превенција ќе го проверува минатогодишниот извештај. Денеска ние расправавме овде за тоа, се обидуваме да дојдеме до на дали е грешка и си рековме дај Боже да е грешка, меѓутоа останавме на тоа за еден заклучок. Локалниот совет заедно, значи со да ги уштеднаш разгада, пошто постои некоја една дискрепанца мала во однос на она што има, што е добиено од центарот за социјална работа во однос на што е добиено од МВР. Слушаме МВР што вели за сето ова и се надеваме дека, односно заклучок денеска беше дека ние наскоро ќе добиеме повторно нивна една проверка, да они самите видат во продолција од годишниот извештај, а ние сме спремни и се до тоа понатаму како Државен совет да јавно го кажеме каде е грешката. Не можеме да речеме дека бројките не се релевантни, не се одветствуваат со тоа што е напишано. Бројките како бројки си постојат, меѓутоа во Велес најголем дел од прекршоците се однесуваат на прекршоци во сообраќајот. Заради тоа и ние во акциониот план предвидовме повеќе поголем број на активности кои се однесуваат баш на почитување на сообраќајните правила. Според извештајот на Државниот совет за превенција, лани во Велес малолетничкото престапништво било зголемено за 106%. При рутинска контрола полициска станица од општа надлежност Кавадарци фати продавач на опојна дрога, кај кој пронајде 20 грама марихуана. Истиот заедно со купувачот се приведени, а во нивните домови извршен е претрес. За честија рутинските контроли на полициска станица од општа надлежност Кавадарци, резултат во последните неколку недели се расветлените случаи, особено кај кражбите и наркодилерите и уживатели на дроги. Во последната рутинска контрола на Кавадаричката полиција дознаваме денеска од наш полициски извор, поради брзата интервенција на полициските службеници успешно е фатен продавач на дрога од Кавадарци и тоа во моментот кога истата ја предавал на купувачот. Извршениот претрес на лице место кај лицето во целиот случај во улога на продавач пронајдена е марихуана во количина од 20 грама, а ова лице и лицето купувач се приведени и задржани во Кавадаречката полиција на распит. Од полицијата потврдува дека во интерес на целата истрага претрес е извршен и во возилата и домовите на двајцата. Случајот за КТВ го потврди и СВР Велес, додавајќи дека против двајцата прекршители ќе следуваат соодветни пријави.
Слободкава да речката полиција пак нагласува дека ќе се интензивираат рутинските контроли и активно ќе се работи на откривањето на продажба на наркотични дроги. Ќе нема застој за да се намали степенот на ваквите прекршоци во статистиката на полицијата, децидни се надлежните. Неколку фамилии од ранлива категорија на граѓани денеска добија пакети со прехранбени производи. Донацијата е на локална самоуправа Росоман. Општина Росоман денеска донираше пакети со прехранбени производи за неколку фамилии од ранливата категорија на граѓани во Росоман. Ова е одлука на локалната самоуправа и советот, но и желбата да им се помогне на оние на кои ваквата помош им значи многу, вели градоначалникот Стојан Чалазов. Согласно нашите определби на локалната самоуправа, значи и на мене како градоначалник, па и политиките, ако сакате, кои ги спроведуваме на територијата на општина Росоман, повеќе пати, значи во текот на годината донираме пакети кои што навистина се скромни, но верувам дека многу значат, не дека ние можеме една фамилија да израниме свој пакет, но да ублажиме некои последици од ранливата категорија на граѓани. Значи даваме по 5-6 пакети, значи во текот на една донација која што се состои од зејтин, од брашно, од сол, основни намирници, значи граф, леќе и такви работи кои што му значат на жителите обично наесен и околу нова година и еднаш на пролет. Имаме детектирано повеќе фамилии, значи во Росоман, односно самохрани родители, па некои кои што живеат сами, и тоа се препознатливите луѓе кои што секогаш на некој начин, значи, заслужуваат да бидат помогнати од општина Росоман, а и од државата, нормално во соработка со Центар за социјални работи. Тоа се затоа се од ранливот категорија. Му донираме по еден пакет и верувам дека со малиот гест кој што сега го правиме, баре малку облажуваме на нивната несреќа да биде добро. И Община Росоман и јас како градоначалник и во иднина, значи во текот на наредниот период, ќе исто така донираме до нив, ќе му даваме некое значење покрај пакетите со прехранбени продукти, помагаме во делот на превози, на еднократни помошти, па кога имат лекарства му купуваме, кога барат од нас, значи по тој дел навистина овие луѓе заслужуваат да бидат помогнати. Значи ја, како што умеам да кажам, од Господ е таа, значи е така речено да бидат, и верувам дека на нив ова многу му значи. Значи тоа се категорија на лица кои навистина и заслужуваат да бидат помогнати од Општина Росоман, не се од она категорија кој што не сака да работи. Ја многу пати сум кажал за Росоман, тука само оној кој што не сака и оној кој што од Бога не може, значи не може да има добар живот. Па затоа и ние, еве, како локална самоуправа, испроведуваме оваа акција повеќе пати и многу пати со преку донаторски, значи иницијативи, повторно помагаме, и нормално дека преку Центар за социјални работи во Кавадарци, значи ние исто така обезбедуваме помош, така да и навистина на оние луѓе кои што навистина му е потребна, значи, и верувам дека со овој гест Општина Росоман и локалната самоуправа на Росоман ете покажува дека и на ранливата категорија на граѓани мислам подеднакво како и на сите други граѓани. Дали и колку општината е отворена да соработува со хумани граѓани, поединци и фирми за да им се помага на ранливите, еве го одговорот на Лазов. Ние како Општина Росоман, еве и во моментите на гостување на луѓе од Турција, значи баш сега договоривме да и дури се понудија луѓето од Турција да спроведат донаторска, значи една средба со донатори и од Турција, не од Македонија, кои што ќе помогнат на овие ранливи категории на граѓани. Мора да кажеме дека еве денеска и бездомниците кои што се во Росоман, значи на овој ден се однесе во Негорци, значи се згрижени од страна на општината и од страна на државата во оваа институција, и верувам дека со тој гест помогнавме на тие и ќе помогнеме на овие луѓе да не скитат, да не ја грдат сликата на Росоман, и дека росоманци конечно, значи ја знам по мене, доаѓа, ќе го почувствуваат она што ние како хуман гест еве го направивме за овие двајца, ги однесовме во Негорци, и верувам дека таму покрај сета грижа ќе му биде понудена и медицинска и секаква друга грижа која овде навистина не можеше никој да му ја пружи.
Спас за двајцата бездомници долго време бара и жителите на Росоман, кои често знаја и да се пожалат од истите. И двајцата са без досие на прекршители, но влеваа страв кај населението. Сега се задоволни двете страни, а се надеваме задоволни се и оние, кај кои во текот на денот пристигнаа хуманитарните прехранбени пакети. Од полнок поевтинуваат нафтените деривати. Бензините и дизелот од полнок поевтинуваат за еден денар, одлучи регулаторната комисија за енергетика. Малопродажните цени на Евро Супер БС95, Евро Супер БС98 и Евро Дизел се намалуваат за еден денар во однос на цените утврдени со последната одлука на регулаторите. Па така цената за Евро Супер БС95 сега ќе изнесува 77 денари за литар, цената на литар Евро Супер БС98 78,5 денари, а евродизелот ќе се точи за 65,5 денари по литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домакинство се намалува за 0,5 денари по литар во однос на цената утврдена со последната одлука. И така, екстра лесното масло за домакинство од полнок ќе се продава за 54,5 денари по литар. Малопродажната цена на мазутот М1 се намалува за 0,3 денари по килограм во однос на последната цена. Денеска во Кавадарци се одбележа Меѓународниот ден без автомобили. Се возеше од гимназијата Добри Даскалов низ Кавадаречките улици. 150 ученици од гимназијата Добри Даскалов во Кавадарци со своите велосипеди денеска се вклучија во одбележувањето на Меѓународниот ден без автомобили. Велосипедскиот карван тргна од гимназијата, се возеше низ повеќе улици во градот, кои за време на минувањето на велосипедистите беа затворени за сообраќај. За безбедно да помине денешната акција, беше вклучена и кавадаречката полиција, а карванот го обезбедуваше и екипа на итната медицинска помош. Професорот по физичка култура во гимназијата Блаже Велков искажа задоволство од масовниот одзив на учениците во овој настан за одбележување на денот без автомобили. По повод Меѓународниот ден без автомобили, значи нашето училиште редовно се вклучува во оваа акција, како и минатата година, така и оваа година, со некаде околу 150 учесници земаме учество да го одбележиме овој ден. Тука се присутни ученици од гимназијата, значи од сите 4 години. Некаде по број околу 150 ученици ќе возиме низ градот со велосипеди, така да му дајме до знање на сите дека велосипедот е едно доста интересно превозно средство кое што не бара никакви трошкови за разлика од автомобилите кои што ги користиме постојано. Значи, пак ќе спомнам да го одбележувам Меѓународниот ден без автомобили. Нашиот актив по спорт и спортски активности од гимназијата Добри Даскалов се вклучува редовно и заедно во соработка со полицијската станица која што се грижа за безбедноста на патот да не се случи нешто. Исто така имаме поддршка од компанијата Кожевчанка, која на одреден дел од релацијата ќе ги освежи децата со поедно сокче или гладно чајче. Иначе движењето ќе биде низ градските улици. Од сега понатаму стоиме отворени, да кој сака може да ни се приклуче. Може, не беше предходно најавена како таква манифестација по медиумите, али за напред можеме и тоа да го направиме. Општинското основно училиште Димката Ангелов Габерот Ваташа е едно од училиштата членки на УНЕСКО. Оваа светска организација активно работи во повеќе области, а денеска масовно го одбележа 21 септември Денот на мирот. Денот на мирот 21 септември денеска се одбележа во Општинското основно училиште Димката Ангелов Габерот Ваташа, датум кој масовно се одбележува во светски рамки како дел од активностите на УНЕСКО организацијата. Една од незините членки е токму ова училиште кој исполнувајќи ги критериумите од 2013 година до денеска активно работи на заеднички проекти рамо до рамо со светските училишта. Како основно училиште од Ваташа стана дел од УНЕСКО, информира директорката на училиштето Јанушка Милкова. Нашето училиште од 21 април 2013 година е дел од групацијата на УНЕСКО училишта. УНЕСКО значи Организација на Обединетите нации за образование, наука и култура. Овие
асоцијација на УНЕСКО училишта ги има околу 7900 училишта во целиот свет и сите овие училишта работат се вклучени во една ASP мрежа, што значи асоцијација на здружени училишта кои што работат на заеднички проекти. Значи, на кој начин станавме УНЕСКО училиште? На страната на УНЕСКО аплициравме, ги исполнивме сите критериуми кои што ги бараше самата апликација и значи од 21 април и ние сме почесно училиште во таа групација УНЕСКО училиште. До сега се сработени неколку проекти што Милкова ги оценува за доста успешни. Таа споделува детали од денешната акција за садењето на дрвото и вели континуирано се работи според светските стандарди и препораки. Тие проекти пред се обработуваат теми од образованието и колку е битно образованието и едукацијата за секој еден поединец. Потоа се обработуваат глобални теми од правата на детето, правата на човекот, мир во светот, теми од екологијата и што се ние правиме, значи, за околината. Во врска со образованието, значи, на 24 мај имавме заедничка активност со децата кои што се со посебни потреби. Наши ученици, значи, беа во прифатниот центар, да, и работевме една заедничка активност која што имаше цел токму да тие деца кои што се со попреченост и нашите ученици заеднички да реализираат активности, односно да споделат знаење, да споделат искуство и навистина има што да научат и нашите ученици од нив, има што да научат, нели, и тие од нас. Оваа активност беше под слоганот «Еднакво право за еднакви можности» и всушност овде се продлабочуваат токму оние вештини кај учениците да бидат способни да ги прифатат различностите кај луѓето. 21 септември е денот на мирот и токму, значи, не само нашето училиште, туку и сите други УНЕСКО училишта, по тој повод ќе засадиме дрвца, што значи тоа е една ено мрежа или околината онлайн, што значи дека сите ние правиме нешто за околината. И ова активност е веќе втор дел. Едната активност беше на 22 мај, кога се одбележа денот на Обединетите нации. И значи вториот дел од проектот ќе биде денес, 21 септември, значи денот на мирот. Значи, покрај садењето на садници, наши ученици ќе запалат свекички и со едно минутно молчење ќе одедат почит на сите кои што го дале својот живот за денешниот мир и денешнава слобода. Дали ова дрво ќе го задржи мирот во училиштето, еве што мисли директорката. Искрено се надевам дека не само во училиштето, туку и во целиот свет е битно да се зачува мирот. За жал, денеска сме сведоци дека се повеќе конфликтите се решаваат со агресија и со војни, меѓутоа преку вакви активности, преку вакви преку вакви проекти да дадеме апел дека секое несогласување или секој конфликт може да се реши вербално, значи може на мирен начин да најдеме заеднички јазик и да се разбереме затоа што сепак сме луѓе. Запалени свеки, едноминутно молчење, пораки за мир, садење на дрвце, нов живот што ќе сведочи за желбата, за мир и единство што во себе ја имаат учениците од Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од Ваташа. Да се надеваме дека нивната порака ќе допре до сите. Денеска во библиотеката Феткин се одржа промоција на прирачникот «Билките на Баба Рада», на кој авторката на истоимената емисија на Канал 5 Рада Бошковска зборуваше за нејзиното искуство во лекување со билки.
како резултат на големата популарност на емисијата Билките на Баба Рада, во која Рада Бошковска успеа со гостување на познати билкари од цела Македонија да сублимира значаен дел од искуството кое го поседува македонскиот народ во лекувањето на разни болести со билките кои растат на овие простори, произлезе и печатењето на прирачникот под ист наслов. Неговата промоција во Кавадарци се случи денеска во библиотеката Феткин, а присутните можеа да си го купат прирачникот по цена од 250 денари. Прирачникот е во издание на издавачкиот центар 3, содржи прекрасни фотографии на билките и многу рецепти. Еве го одговорот на Рада Бошковска зошто го отпечати прирачникот. Исклучително задоволство е да се биде во друштво со Рада Бошковска, затоа што таа е толку за кратко време постигна на таква вистинска популярност меѓу луѓето во Македонија. Сите они кои гледаа вашата емисија и еве вие им вративте на најубав начин, сето тоа го објавивте за да сите имаат можност, она што го знаете вие, да го знаат или да го прочитат, да го применат и тие. Какво е чувството сега кога имате објавено ваша книга? Најнапред да кажам навистина дека се чувствувам многу среќно и возбудено што за прв пат, за жал, доаѓам овде во Кавадарци и секогаш кога патувам низ мојата земја, андралинот ми се качува на највисоко ниво, навистина е преубава. Сите овие околу мене крајолици, а што ги нарекувам. Книгата не е само моје дело, тоа е на сите оние предобри знаалци од нашава земја кои што имаат допир со билките и кои што имаат огромно искуство, дали лично кога доживеале на патот што се вика живот, некоја тажна ситуација, и сите тие донесоа навистина преубави рецепти со кои што јас ги споделив, но што е најважно, јас сметам дека гледачите заедно со мене и со сите оние кои учествуваа направија емисијата токму онаква како што треба да биде, емисија на љубов, емисија на добрина, емисија во која што ќе успееме на сите оние кои што имаат било какви проблеми да им помогнеме да може да ги надминат со поддршка, со љубов и што е најважно да им дадеме надеж и верба да влееме во нивните души. Имате ли енергија, има ли можности билките на Баба Рада емисијата да продолжи? Има простор? Не, значи емисијата ќе биде да не биде здодевно. Сега еден знаелец извонреден, а тоа е господинот Захариев, значи учествува, кој што ќе споделува, но јас во емисијата која се вика Готвење со Баба Рада, во која што можат сите гледачи да учествуваат, дури еве и вие да бидете мои гости, било јас да ви готвам, било вие да донесете некој рецепт, значи тука се сите зачински билки, сите билки кои што јас зборував во текот на емисијата Билките на Баба Рада, така што тоа ќе биде едно убаво заокружување во кое што ќе ги посоветуваме луѓето како здраво да се хранат, пак преку билките како да се приготвуваат заедно со своето семејство, затоа што софрата е место кај што се дели љубовта. Јас велам љубовта се множи со делење. Значи кога и младите учествуваат, кога учествува таткото, мајката, дедото, бабата, за да се создаде на преубава хармонија во семејството, каде што ќе се споделуваат работи, како се поминав денес на училиште, што се ми се случи, и убави, и неубави моменти. За мене е тоа најосновното, љубовта почнува од семејството, потоа се шири понатаму. Циклус од 4 обуки за младински активизам ќе се реализираат во на година. Циклус од 4 обуки за младински активизам ќе се реализираат во Неготино, со цел да им обезбеди необходно знаење и вештини за реализирање на граѓански иницијативи. Школата за активно граѓанство ќе се организира за млади представници на граѓански организации или неформални групи. Школата за активно граѓанство ќе биде составена од два дела кои ќе ги спроведуваат младинскиот образовен форум и форум центарот за стратегиско истражување и документација. Обуките ќе се реализираат на следниве теми: слобода на изразување, младински политики, граѓански иницијативи, аргументирано изразување. Обуките ќе се реализираат во викендите на 27 и 28 септември и 4 и 5 октомври 2014 година и ќе бидат еднодневни, бесплатни, ќе бидат спроведени на македонски јазик од страна на искусни обучувачи на Младинскиот образовен форум. Сите заинтересирани за обуките можеа да се пријават најдоцна до вчера, 21 септември, на кои предности имаа кандидати кои не се на раководни функции во невладени организации.
со бронзен медал од Европскиот младински олимписки фестивал кој се одржа во Брисел, се врати Живко Стојанов од Кавадарци. Четврта е кавадарчанката Цветанка Каракулева. Презадоволен од овие резултати е селекторот на македонската репрезентација Благој Димитров. На Европскиот младински олимписки фестивал кој од 9 до 20 септември годинава се одржуваше во Брисел, бронзата во пинг-понг над преварувањето ја освои Живко Стојанов од Кавадарци. Иако тој се искачи на пиедесталот на себе да го стави медалот, ведна зад него на четвртата позиција во пинг-понг застана кавадарчанката Цветанка Каракулева. Ова се одлични резултати, а јас сум презадоволен од целиот тим кој ја сочинуваше македонската репрезентација, вели за КТВ пинг-понг тренерот и селектор на репрезентацијата Благој Димитров, инаку актуелен директор на Земјоделско-шумарскиот училишен центар Ѓорче Петров Кавадарци. Нашата репрезентација ја сочинуваа 15 младинци од Македонија, а само Стојанов и Каракулева беа од Кавадарци. И бронзата и четвртото место се од големо значење успех постигнат на големата конкуренција во Брисел, додава Јованов. Инаку на Европскиот младински олимписки фестивал над преварите се одржуваа во 4 дисциплини. Покрај пинг-понг, младите спортисти се докажуваа во атлетика, пливање и бадминтон. Овој Европски младински олимписки фестивал всушност представува спортско надпреварување за млади спортисти од 48 земји, членки на Асоциацијата на Европски олимписки комитети. Фестивалот има летна верзија која за прв пат била одржана во Брисел 1991 година и зимска верзија која за прв пат се одржала 2 години подоцна во Аоста. Следува време. Времето утре ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и ветровито. Попладне врнежите ќе престануваат и постепено ќе се разведрува. Ќе дува засилен северен и северозападен ветер. Максималната дневна температура ќе биде во опаѓање и ќе достигне до 23 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со КТВ.